Професоре, дали се слушаме сега? И се гледаме. Да, се слушам. Слушнавте коментари, мене ми остави впечаток. Не е точно дека има многу непознати, нејасноти, дека не достасуваат многу одговори. Се знаат, ама не ни кажуваат. Кој е вашиот коментар? Па не, мислам дека тоа што се знае, тоа што науката го открива до сега, се кажува таму каде што треба, нели, во стручни списанија, така да има доволно податоци од тоа што се знае. Може да би некои работи се шпекулации, меѓутоа во науката важи правилото 100 пати мери еднаш сече, нели, изгледа обратно е во политиката, еднаш мери па потоа 100 пати сече и кажува и како треба да се прави. Така да сите шпекулации се научно се обработуваат, за тоа треба време. Инаку не се кријат податоци. Напротив, сите врвни светски списанија во светот, во област на инфектологијата, епидемиологијата, имунологијата, ги отворија своите списанија, не ги наплаќаат трудовите, објавувањето на трудовите, меѓутоа пак тоа од друга страна носи малце негативни последици, бидејќи сега пак премногу трудови има, па тешко е да се прати. Што кажуваат тие податоци? Расте експоненцијално, како велат експертите. Не може се уште да се стопира. Има ригидни мерки. Некаде успева помалку, некаде повеќе, некаде воопшто не успева. Меѓутоа, никаде во светот нема држава која што направила некое цврсто, јасно решение што може да го следат сите. А има неколку концепции во светот на некои држави, значи да се разбереме. Сега, не се работи за волја. Еве, јас сега, професорот Марковски, сака сите да живееме 100 години и никој да не се разболи. Значи, тука имаме замена на тези. Факт е дека ние имаме сега една пандемија прогласена со COVID-19, значи во група на коронавируси кои секоја година ние ги имаме. Од 5 до 35% од населението од коронавируси ги поминуваат инфекции секоја година. Сега имаме некоја мутација, изненадувачки, која води многу чудно, дори се разликува и од предходните од истата тие, нели, бета коронавируси, каде што беше SARS и MERS, дори од нив се разликува во клиничката слика и во имунолошкиот одговор. Значи, сега ние таа состојба е реална, ние ги имаме пандемија, има во сите држави, и тоа никој не го спори. Дека има умрени луѓе, има и тоа никој не го спори. Сега да видиме каде сме, што да направиме, кои мерки да ги преземаме за да имаме првин помалци умрени и второ да предвидиме каква е природата на болеста, како се движи болеста и што е најпаметно да направиме. Значи, тие се клучните работи. Сега ние тргнавме со искуствата од Кина, меѓутоа сега имаме многу поголеми искуства од Соединетите Американски држави, од Германија, од Франција, од Италија, од Англија, така да веќе имаме многу искуства. Најверојатно, така го има CDC центарот од Америка предвидено, дека прилика 2 месеци трае тој пик, веројатно ке инфективните заболувања, ке настане тој колективен имунитет за тие 2 месеци, или пак вирусот природно ке се повлече поради климатските услови и така натаму. И во прилог на тоа оди и стабилизацијата во Италија и во Шпанија, нели, кај ни почна. Најпрви сега кај ни веќе многу стабилна, многу во некои градови веќе и нема или многу малци има пријавено ново заразени, така да они мислам дека го поминаа најлошото и затоа ги олабавуваат мерките. Веднаш после, нели, после Великденот се најавува дека постепено ќе почнат да ги олабавуваат мерки. Професоре, меѓу ретките сте не само во Македонија, туку и во светот, така со одреана леснотија зборувате. Не сте толку воздемирувачки во своите ставови. Другите многу и апокалиптички настапуваат кога зборуваат за оваа пандемија, за овој вирус. Например, вие велите дека нема потреба од карантин, умираат луѓе и од грип. Иако последните податци што успеав јас да ги прочитам велат дека, например, во Бергамо 10 пати повеќе умираат со овој коронавирус, отколку што, например, истиот период ланската година умирале. Имаме многу висок процент на смртност во Македонија. Кои се одговорите, кои се објаснувања? Многу прашања се поставува, значи, дали јас сега зборувам, видите,
Јас цело време, дали мислам дека се приметува дека цитирам наука, научни сознанија, научни трудови, предходни искуства, значи тоа е едно кога се зборува, кога зборува некој човек што тоа го работи или го работи. А проблемот е што во емисии, во сите телевизии, мислам дека ваш слушател убаво го приметил тоа, премногу луѓе се викаат, луѓе кои не се стручни, и сега треба да направиме референдум кој зборува добро или што е попаметно. Значи, тоа тие луѓето што го работат, што им е најтесна гранка во работата, јас сум инфектолог и сум работел на респираторни инфекции, сум докторирал на грип. Си споредби криви се прават со грипот и затоа ми е лесно да зборувам. Меѓутоа, јас да речем, јако теоретски многу знам за хепатитите, сум ги примал кога сум бил во амбуланта, меѓутоа не сум ги водел. Или бруцелоза и така натаму, и ние сме поделени во својата област. Смртноста, значи кај хоспитализирани болни, дури и кај грип, не е точно, значи податоците од Италија не се релева. Не знам што се случува таму. Да речеме сега во исто време во Америка има епидемија со грип. Паралелно и они имаат добра наука и ги двојат. 30 милиони имаат со грип, од кои има 20.000 умрено, значи отприлика исто има, меѓутоа они ги двојат. И тоа е веќе научен пристап. Ги двојат и пневмониите. Јас неколку пати потенцирам дека од пневмонија се умира во светот и надвор од епидемија и надвор од пандемија. Еден од 10 во светот умира поради пневмонија. И сега таа бројка и во Америка е иста. Значи они викаат од пневмонија и ковид 10% ни е смртноста во таа општа смртност сега што ја имаме. Во Македонија смртноста, значи лажат бројки. Бројот на регистрирани е многу мал број во однос на вистинскиот број на овај инфицирани. Нели има разлика дали инфициран или болен. Според сите овие тестирања што се направи и со PCR методата, меѓутоа во светот веќе имаме резултати и серолошки, нели, со доказ на антитела IgM IgG, значи веќе во многу региони има 10% позитивност на IgG, што значи дека или овај втор бран, или ние сме го имале пред нова година овој COVID-19, односно овој мутиран коронавирус, или пак серолошките тестови дават крстени реакции, меѓутоа тој процент е многу повисок, реално е многу повисок. Значи 10%, ако се, не знам, 200.000 имале контакт во Македонија со вирусот, и се таа смртност од негде 50 луѓе не е висока. Значи, не се работи тука дали јас сакам или не. Тоа се податоците нас од грип во сезона, значи кога се гледат хоспитализирани пациенти, 10% бидејќи се хоспитализирани најтешките, тоа е нормален процент. Ние дали нас ни се допаѓа или не, тоа е веќе друга прашање. А го слушав и го гледав хрватскиот министр за здравство Берош, мислам дека се викаше, имаше прашање дали од вирусот или со вирусот умираат. И одговорот му беше најчесто или најголем дел со вирусот умира, а не од вирусот. Значи, науката, гледайте, инфективните заболувања имаат своја законитости. И човек кој ги познава добро тие законитости, знае прилика како ќе се однесуваат. Човек одменува карактер, овие инфективните причинители редко менуваат карактер. Така да науката ќе си дојде, сега сме рано, ќе си дојде до бројките. Има многу, веројатно, и разни интереси. Меѓутоа, еден професор од Италија, веќе 2-3 пати го гледам, којто што тврди, он, италијанец, дека само 2% од тие умрените во Италија умреле од корона. Или, останатите, детектирање со PCR метода, значи таа метода не е меродавна за одредување дали е болен. Значи, може да е присутен вирусот, ама да е од друго болест или причината за смрт. Значи, он тврди дека само 2% од тие во Италија се умрени од коронавирус. Околу респираторите, сега појасно ли е дека ставањето се крена голема галама, немаме респиратори, сега излегува дека над 90% од луѓето кои што се ставаат на респиратори не преживуваат. Ете, тоа е тоа што јас го зборам од аспект на наука. Значи, кога тоа го кажав пред 3 недели или пред месец дена, дека лоши се искуствата со респираторите кога имаме вакви состојби. Значи, сега не се работи дали, меѓутоа,
да и тука да извлечеме поука, јас мојата не дека тие не се потребни, кога ќе дојде човек нели со лоши параметри, нормално е да пробаш да го спасуваш. И сега е прашање научно да се докаже или да се предпостави кои се тие критични моменти кога треба да се стави пациентот на респиратор. По мене треба да му се даде што повеќе шанса на организмот, бидејќи ние колку год да сме паметни и науката да е напредна, ние сме далеко од имунолошкиот систем, нели како функционира на човекот и како он успел да надржи со милиони години или сега да надржува покрај сите штетни ова агенси. Затоа, по мене, мислам, треба максимално да му се даде шанса на организмот да се избори сам против оваа состојба. Така да тука е овај понекогаш и не може да се, мислам, тоа што се мисли или нема време да се дообјасни. Значи, факт е дека, еве и нашите искуства, веќе од колегите анестезиолози, значи има голем отпор во белите дробови кои се ставаат на респиратор, мора да се зголеми притисокот, а тој зголемен притисок, кога се поголем притисок се дава воздух, прави штета. И факт е дека и во Кина, јас веќе ги имав читано трудовите, како го кажав тоа, значи од 20-19 умират. Односно, со исти параметри луѓе имаа серија, каде што 10% помалку умира луѓе кои не беа ставени на респиратор. Од таму, значи, тие параметри стручни сега да не замараме, значи, генерално треба по мене, некои од колегите не се слагаат и не се сложуваат и си тераат по нивната доктрина. Или има доктрини по кои се става, на кои параметри да се стави на респиратор. По мене тие треба да се поместат, да не се оди рано-рано на кислородна подршка и на респиратор и ќе даде по-добри резултати. Значи да пробаме да видимо тие што ни се тешки, како повише да преживеат. Ви прашам околу лековите, помина неколку месеци, се споменува дека се користат експериментално, некаде даваат добри резултати, некаде може би не толку добри лекови што се користат против маларија, Тамифлу се дава, после тоа не знам дали ќе го изговорам како што треба, ремисидир, сума мет, плазма крвна се споменува, спиење на стомак, е на CNN тоа го пренесе така доста силно дека спиењето на стомак помага да се излекуваат заболените од короната кои што имаат проблеми со дишењето. Па до вакцината. Што се вашите прогнози? Не сте вие во таква улога. Меѓутоа, врз основа на досегашните искуства на студиите, на анализите кои што ги следите, може да се каже дека има лекови кои што веќе помагаат или допрва тоа треба. Затоа што е во Германија имаше министер и еден лекар велеше дека до септември бидете спокојни, ќе има, ако не вакцина, лекови кои што ќе бидат ефикасни. Значи, многу прашања и многу спротиставени прашања, не можеме така да ги групираме. Значи, да почнеме од овие лекови што се употребува, вие не можете и јас ги ужал, значи тоа се во главно принципот кој им е. Тие се лекови кои треба да ги блокираат цитокините. Меѓутоа, јас мислам дека нема да има ефект, затоа што тие уствари не делуваат на вирусот, туку го намалуваат имунолошкиот одговор на човекот, за да нема такви, нели самиот имунолошки систем во некои ситуации и кај други болести, не кај многу болести, ако преако реагира имунолошкиот систем, си прави сам на себе штета. Нешто слично како сега ние што одиме со преаки мерки, па си правиме на организмот, нели држава Македонија, си правиме штета. Значи, со такви преаки одговори на човекот, на човечкиот имунитет, доаѓа до смрт. И сега овие супресори или лекови кои треба да го намалат дејството на овие цитокини да ги блокираат и да не биде бурна реакцијата, имаат негде во светот резултати, меѓутоа не сегде. И по мене имаат резултати таму каде што имаме силен имунолошки одговор, меѓутоа во многу трудови, поготово тие првите од Кина, напротив, ние немаме јак имунолошки одговор кога имаме развој на пневмонија или тешки критични случаи. Од таму слично дејство антиинфламаторно всушност има и хлорокинот, нели антималарикот, тој е лек кој делува на паразити, меѓутоа како додатно дејство му е откриено дека делува всушност во патогенезата му е намалување на дејството на цитокините и затоа има добро дејство во лекување на реуматоиден артрит, атеросклероза и така на.
тие се тие лекови, значи директно Тамифлу тоа ако делува, Тамифлуа дадете на ковид, значи не бил ковид, него се измешало со грип. Тамифлуто делува на грип, значи не е опишано во литература дека делува на други причинители, тоа на грип делува ако се даде во првите 36 часа. Значи после тоа веќе нема ефект и на самиот грип. И околу вакцината, значи вакцина и да има, таа вакцина треба да се провери. Значи немојте да очекувате од вакцината е нереално дека следната година или за две години ќе имаме масовно производство на вакцина. Први имаме причинител кој не е опасен, значи збориме за групата коронавируси, не за ковид. Бидејќи ковид мутирал од тие коронавируси, не знаеме до година дали немаме друга мутација. Да имаме или ќе имаме мутација на кон поблаго, нели? Ќе биде поблаг од овој или ќе биде сличен со другите коронавируси. Второ, има примери каде што, да речеме, за респираторен синсицијален вирус, направена е вакцина и тоа е еден проблем, поготово кај децата, и е приметено дека тие што примиле вакцина полошо поминуваат. Потоа се барале патогенетски механизми, објаснето е зошто, значи таа вакцина сега, ако се направи со COVID-19, треба да се провери, треба да се направат студии, треба да се вакцинираат контролни луѓе. Значи, давање сега на евентуално, видите, ние целиот систем не смееме да го срушиме. Не смееме да срушиме да се даваат вакцини без да се проверат. Да се даваат, еве, како сега ги набројавте, лекови, па се знае во државата, во секоја држава има закон, треба да се регистрира тој лек, треба тој лек да се провери. Не сме во таква ситуација да мораме да даваме лекови, вакцини кои не се проверени. И сега спомнавте некој германец, колега или не знам кој, рековте, дали до септември ќе има, да, може да има, затоа што очекувам, јас реков дека американците, може би германците, ќе најдат причината што се случува, бидејќи е многу можно овој коронавирус само да отвара врата на некоја друга состојба или друг причинител. Бидејќи нејасно е зошто сега 80% од луѓето оздравуваат без проблем, а 20% развиваат пневмонија. Исто така е нејасно, вирус кој не е многу вирулентен, во многу висок процент дава пневмонија. Значи грипот не дава толку пневмонија. Третиот парадокс е, од тие луѓе што имаат голем процент на пневмонија, значи 15%, односно 3/4 без проблем оздравуваат тешки пневмонија. И тоа е исто нејасно. Значи човек со добар имунитет ќе оздрави од пневмонија од која од друг вирус, ако биде тешко, дека ќе оздрави. Значи тие се тие све парадокси кои упатуваат дека можеби некој друг причинител не се крие, можеби само коронавирусот овозможува некоја секундарна бактериска или габична, габите ние ги забораваме, се многу присутни во патологијата на човекот, меѓутоа малце ги учиме и затоа е можно до септември или до крај на годината да се најде вистинската причина и да се има лек, меѓутоа тоа ќе биде да се надеваме дека само биде... да ми кажете, вие сте против, има доста лекари од фелата, експерти кои што бараат масовно тестирање, вие сте против тоа, зошто? Значи вака сега. Колеги кои работат со респираторни инфекции во Македонија, можам да ги изберам на прсти, се 10 или 12, кои работеле долго, повеќе од 10 години респираторни инфекции. Скоро да не видов никој од нив да каже став. Значи колеги од микробиолози, имаме добри микробиолози, излегуваат и некои од нив се совпаѓаме со ставовите. Масовно тестирање со кое? Значи со PCR не, со серолошки техники, да, ајде, веднаш ќе ни помогне. И не знам зошто Светска здравствена не го форсираше, тоа е полесна метода. Ние правевме преку 500.000 апарати, има машини за PCR технологии. За тоа време ќе се направиа серолошки тестови. Со серолошките тестови веднаш ќе се разјасни работата. Ако е точно, еве, од некои региони дека доаѓа податоци, ние да направиме са тестирање, и ако 10 до 15% од луѓето во Македонија имаат IgG антитела кон COVID-19, значи ние сме го поминале и имаме колективен имунитет кај 10 до 15%. Ако имаме кај 30%, значи веќе кога имаме колективен имунитет кај 30% од популацијата, се очекува дека тој вирус веќе повеќе не може да се шири. Бидејќи луѓето отприлика се, нели, движењата се тука некаде, и со исти луѓе, и кога веќе ќе почнат ново инфицирани да се стрекаваат со тие што имаат антитела, вирусот не може да се проши. Значи, масовни тестирања серолошки, да, масовни, зависи од аспект на наука, што сакаме. Можеме да ги тестираме тие што се со PCR позитивни, па да ги споредиме.
и тука имаме IgM, IgG антитела и со споредба на тие антитела, ние ќе дојдевме до многу порелевантни податоци ако направивме серолошки тестирања, а веќе имаме 5 месеци и такви тестирања нема и тоа ми е мене чудно. Според вас, бројката колко е? 10 пати поголема, асимптоматични има доста, велат дури над 50% се такви. Значи, бројката е сигурно многу, многу поголема, точно не можеме да знаеме. Ви викам, значи, овие природата на коронавирус е во зависност. Значи, од 5 до 35%, да речеме, Италија може би лани немала воопшто коронавируси, па сега ги удри многу, бидејќи немале, може да е тие антитела од лани некаква мала заштита да даваат, а да речеме други региони каде што немаат сега, како Шведска, ве нема никакви мерки, а имате воопшто нема пора, значи, они може би лани или есента ја поминале овој некој бран од ваков коронавирус или COVID-19 и затоа сега не се шири вирусот. Значи тоа зависи од регион до регион, меѓутоа реално бројките се многу повисоки и паниката што ја направивме многу ни смета. Значи не е важно дали сега нас ни умираат дневно по 30.000 луѓе од било од инфекциите, најмалце во светот. Се ние можеме исто да речеме, ајде сега за туберкулоза секој ден сите ќе збориме да ја спречиме туберкулозата, да правиме карантини, да не се разболуваме и така натаму, ете респираторна инфекција. Меѓутоа тоа се тешко тешко извадливи проекти. Само да ве прашам, според вас, значи треба се олабават мерките, треба се научиме да живееме со вирусот и да не се вознемируваме премногу. Животот треба да се врати во нормала. Дали топлото време ќе помогне затоа што еве грипот е сезонски до март, април, после тоа го снемува. Овој вирус трае. По мене овие мерки, на пример, кај што беше затварање на школи и забрана за масовни собирања се доволни. За да ние немаме голем удар на многу наеднаш разболување, да не може здравствениот систем да ги менаджира. Значи, тие мерки мислам дека и треба да останат уште некој период да видиме како ќе се однесува вирусот, а вакви строги мерки, значи, само ние развлекуваат кривата. Ако ние требаше за 2 месеци да поминеме оваа криза или овој пик, сега со вакви строги мерки, нели карантински, изолација, тоа се посебни мерки, ние може би да влечеме 5-6 месеци, на крај, кои ќе ги собереме тие што нели настрадале за 2 месеци, тие што ќе настрадат за 6 месеци, горе-доле ќе биде процентот ист, дали ме разбирате, значи да, некои не ме разбираат, па сега која некого жртвува. Од друга страна, возрастните над 67 години не се единствена ризична група. И зошто се навртевме, значи тоа многу ми смета, им скрадиме, кај нив мора да се стави барем 5-6 сати во денот, поготово сатите околу пладне, кога има сонце, да тие возрастни излезат на сонце, сонцето им го подига имунитетот, помина зима, спречува остеопороза, им го зајакнува имунитетот, реков, понатаму, мора да се движат, кај човекот 3 дена ако лежи целата мускулатура атрофира, кај постарите побрзо. Значи ако они седат дома затворени, ќе атрофираат мускули, ќе се влошат други кардиоваскуларни заболувања и така натаму. Значи ние мора првин таа категорија да ја олабавиме. Понатаму не е само староста ризична група. Хајде сега да видиме диабетичарите колку ги имаме во Македонија. 100.000, 100, 200, 300, не знам, или сега што да правиме со нив? Значи, кој ќе ги соберете сите ризични групи, со малигни заболувања, со срцеви заболувања, со гојазност, нели кажуваат дека е со старите, значи, ќе испадне дека 70% од населението ни е во ризик. И зошто сега само кон таа ризична група, над 67 години се поднесуваме така рестриктивно? Значи, на луѓето им правиме со идеја или со желба да ги заштитиме, нив им правиме големо злодело на таа популација, бидејќи ние со ова можеби ќе ги заштитиме од корона, меѓутоа фидбекот, повратниот механизам ќе биде многу полош во однос на нивното здравје генерално. Професор, да ја прашам директно, вие дали се дистанцирате, дали се плашите да се движите слободно по продавници кај што има гужва, дали носите маска, ракавици, дали на пример на причестување без проблем би отишле со една лажичка? Не. Ај сега, не знам колку имаме време. Значи ракавици не сум ставил никогаш.
маска ставам кога влегувам од продавница од аспект на селута луѓето, нели може да ти истепа некој ако не носиш маски, од аспект на еве касиерките, нели продавачките да на некој начин значи маска треба да носи секој ако осеќа некакви тегоби, не мора да е корона. И тоа генерално по улици, надвор и така натаму маската може само овај штета да направи. Добро, слушатели имаме двајца, па добар ден, повелете кратко ако имате прашање за... Ве слушам. Ало, Стони, се слушаме? Да, се слушаме. Па, мислам, во голем дел со кажаното на докторот се сложувам, но сепак споредбата со Шведска не држи, затоа што тие си се асоциални, затоа уште од пред корона кризата ти има таква асоциална традиција, социјална дистанца. Исто така, оно што го заприметив е случајот со Виетнам, едно исклучително дисциплинирана нација и нема досега смртни случаи, барам јас колку шо видов. И друго, околу мерките, мислам дека кај нас можеше да се воведе една новина во смисла да му се помогне на населението, а и економскиот аспект на кризата да ја пребродиме полесно, да се избегнат гужвите, затоа што токму вирусот ги сака гужвите, односно маркетите и аптеките да работеат 24 часа со тоа што сите што имаат такви бизниси, односно работодавачите, да бидат задолжени со возила и домашна достава и нарачка по телефон или преку интернет, односно набавките да одат непречено. Ние што направивме? Ги напикавме луѓето во екстра термин, во екстремни гужви, да, и сега по две недели го чекаме шпицот со нови заразени. Мислам, абсурдна состојба, не? Добро, имате ли прашање за професор, затоа што имам уште еден слушател, немаме многу време, треба да... Ме интересира дали му е познато дека сега во италијанските вестници преспетуваат колку фактички италијанската држава заштедила на пензии во Италија. А тоа, сега, малициозен сте сега, да. Црн хумор. Благодарам, добар ден, другата линија, ало, повелете. Добар ден, чекај вака малку, извини, мислам, малку стани, просто многу е битно. значи вака, истражувачко новинарство е многу битно. Треба се види, например, Врска со Светската здравствена организација. Знаеме дека во Етиопија најново имаше бола, имаше колера, заразни болести. Тоа се таму контактните премето Мамлингдал, кај што е сегашниот председател за здравствена организација. Тој ни носи маска, се чеша по лицето, по очите. А нам ни вика како попот не правите тоа, не правите тоа, да ти таа живат мафијашка работа. На бине ко сардини еден до друг, ти таму дека што од друга страна. Видите што е, зашто Германија, Шведска, Холандија, Данска немаат политички час, ние не сме дисциплинирани, оно биде дисциплинирани, што значи ние сме диво племе, иначе да расистска, онакво, и стажувате ми нарсто треба се види. Например, зашто нема сега во тето да се види, нека е дозволено, нека не е дозволено да се збира. Значи, кај ще има алгоми на албанците, се збират и крај нема. Абе, што ќе направиме ние? Какви сте и препораки се за да се мисли го носот, мисли го очите, лицето, седи дома, зашто како си за никој. Ама тоа е добро и треба, и без тоа треба да се миеме ние. Сега... Па, фала Богове, која е таа терапија, ти се молам, препорачена од Светската здравна, бламажа, невидена криминална. Арно, само што кажам дека треба да се казни, два дена после тоа, трам, бам, одна ги казни 400 милиона еври и рипна овој Майкл, кој нема врска ме билгејство, медицина, препораки, врци, мисля, што врска, а да, ова е много важно за слушателите. Значи, препораката за вакцина не знаеме на што дереже ќе донесе, не само за контрола, него исклучување неиспитани вакцини, нема ни е таква наука, што сака ти ни прават, ќе не пратат два му само. А сега антиваксери пак, благодарам за јавањето. Доктор Владимир Аврамовски на линија, го имаме, ало? Добар ден. Се слушаме ли како сте? Гастроентеропатолог. Е, можете и вие да кажете своје мислење, затоа што на Фейсбук, веќе ве слушне и професорот Марковски, на Фейсбук вие секојдневно постирате интересни текстови кои што се појавуваат во светската стручна литература и кои што зборуваат од различни аспекти за новите сознанија околу коронавирусот и воопшто околу начините на кои што се обидуваат да се справат во светот државите и лекарите. Па повелете, го слушнавте професорот, кој е вашиот став? Јас знам дека вие имате спротивставени ставови, дека велите дека ова голема опасност, дека треба мерките да бидат уште по-ригидни и дека треба масовно, тотално тестирање.
Па да, јас уште од самиот старт, кога бухнова епидемија во Кина, сум свесен за, што, за тежината и вирулентноста на овој вирус, SARS-2 коронавирус, и за тежината и вирулентноста на SARS-1, неговиот предходник. Имено овие два се многу слични вируси од групата на бета коронавируси, кои што содржат еден така S протеин или ботка од короната на самиот вирус, во кој што во еден домен имаат иста антигена структура и имено ги напаѓаат истите рецептори во организмот, а тие се ACE2 рецептори во човечкиот организам, кои што ги среќаваме во белите дробови, а во цревата и уште повеќе. Така да вирусот може да влезе секогаш кога ќе се врзе за овој рецептор од клетките. Тоа е едната работа. Добрата страна на приказната е што SARS-2 коронавирусот има многу помала вирулентност од неизвиниот предходник. Тоа е SARS-1 ков. Кај тој тип на коронавирус смртноста беше до 10%. Нормално е да вирусите кроз време еволуираат да станат дури и помалку вирулентни доколку поминат низ поголема популација. Ние знаеме дека 2003-та нагло го снема SARS вирусот. Но знаевме исто така дека тој невозможно да исчезне. Тој едноставно кружи низ неговиот хабитат. Неговиот хабитат се животните и од време на време луѓето. Така да, јас сум убеден во следново. Се разбира дека вирулентноста е помала и смртноста ќе биде помала од SARS-коронавирусот 1. И според она научна литература која што е достапна денес, се смета дека реално предпоставената смртност се скупна во светот ќе се движи помеѓу 1 и 2%. Што значи тоа? Дека 1% од популацијата, најмалку ќе за еден одреден временски период ќе почине, се дури трае целиот епидемиски циклус. Што значи ова? Епидемискиот циклус може да трае година, две, може да трае и многу кратко, она што се случи во Италија. Во Италија огромна пропорција на луѓе се инфицирани, видовме колкава е смртноста таму. И многу е веројатно да самата италијанска популација е до оние фамозни 70% за да се стекне колективен имунитет. Но го платија со големи жртви и со блокада на нивниот здравствен систем. Затоа е битно да се знае дека овој тип на вирус ги блокира единиците за интензивна нега, кои што, ако не се контролира со некои точни мерки, рестриктивни мерки, нагло ќе ги блокира и нашите установи. Зошто? Затоа што овој вирус дава експоненцијален раст. Најмалку 50% од инфицираните пациенти немаат никакви симптоми. Последни публикации велат дека во зависност од возраста и нивната физичка кондиција и body mass индексот, тоа е дали тие имаат дебелина или немаат дебелина и се физички фит, дури 4/5 од популацијата може да е асимптомат. Но овие асимптоматски случаеви исто така може да ја шират зараза. И се така наречени супер спредерс или супер расширувачи. Но е битно да предпоставиме дека останатиот процент, т.е. најмалку 50% или 1/5 од популацијата по второто мерење, дека ќе бидат симптоматски случаи. А смртноста се смета само во симптоматски. Оти само тие развиваат болест која што ние ја викаме COVID-19. Докторе, значи, вие сте за подсврсти мерки и за продолжување на овие ограничувања? Не, јас не сум за подсврсти мерки. Јас и професор Даниловски, ние двајцата поднесовме предлог до Комисијата за заразни болести пред месец дена за воведување и на серолошки тестови во хајка против вирусот. Зошто се овие серолошки тестови битни? Ние и официално ја поднесовме, професор Даниловски
дури и на некои интернет портали и стручна ја образложи, ние сме од проста причина што серолошките тестови се активно вклучени во борбата за стигнување на оваа епидемија во Кина и во Сингапур успешно. Тие укажуваат на фактот дали некој се стекнал со имунитет, дали некој бил скоро во контакт со инфекцијата, со вирусот, простете, и она што е битно укажува кои се предходниците на ширењето на заразата. Она што е битно од епидемиолошки аспект во контакт трейсинг. Контакт трейсинг, значи во трасирање на контактите на оние кои што веќе ја шида заразата. Да објасниме само на... Тоа систина прави такви тестови, значи тие што прележале во систина ќе бидат позитивни. Затоа што развивањето на некој на почетокот од контактот, 5-6 ден, кога се развиваат и антитела, 10-тиот ден, затоа ќе бидат во систина негативни, а со овие другите ќе бидат позитивни. Значи, хуморалниот имунитет, кај овој тип на болест, не се разликува од хуморалниот имунитет кај секоја друга вирусно, секоја друго вирусно заболување. Тоа го покажи и успешно една студија од артикал објавен во Nature од една докторка од Австралија, која што вели вака, IgM антителата, она е прва класа која што се влачи во судар со некој инфективен агент, почнува да расте 9-тиот ден од инфицирањето или во просек е тоа 4-ти ден од појава на симптоми. Додека, втората класа, која што дава стабилен имунитет, најчесто дава стабилен имунитет, хуморален, тоа е IgG класата, почнува 20 ден од инфицирањето. Или, од прилике, како оди, 15 дена од симптоми. Да. Добре, дали може јас да кажем? Но, пак ќе речем. Многу е битен производителот, новие серолошки тест китови, оти реактантот мора да биде силно прочистен за да го детектира тоа. Сакај професорот професорот да се вклучи, имаме уште 2-3 минути па да ве ослободам. Професоре, сакате вие нешто да кажете за она што го зборуваше? Па да, Столе, значи концепцијски јас реков. Добро е да излегуваат колеги, сите не интересира оваа област. Меѓутоа, добро е да излегуваат колеги кои работеле, имаат искуство со респираторни инфекции. Значи, концепцијски не би сакал да влегувам во емисија која ќе бидам ја во дуел или да некој сега прави референт. Да, не ни беше тоа целта. Само ги кажувам, не молам, дозволите само. Ги кажувам моите ставови, само мислам дека овие бројки што ги сплашија народот и светот, дека ако во светот 1% од населението, тоа се 70 милиони умрат, тоа е стварно страшно. Не 70, ако 7 милиони умрат, јас повеќе ќе искинам дипломата и така натаму, повеќе нема да бидам доктор. Значи, далеко се тие бројки од предвидувањата и на СЗО, значи, веќе излегува данците дека ќе бидат веројатно 20 пати помалку, далеко се од предвидувањата што ги направи Светска здравствена организација, значи, овој вирус, да, носи жртви, меѓутоа далеко е дека ќе биде, ќе ги достигне бројките на ХИВ инфекцијата, на туберкулоза и така натаму, кои се движат околу 2 милиона во светот. От тука, Виве, поздравил, вие си имате, јас ја се нафатив, бидејќи ја цел... Да, не ни е целта дуел, него да се кажат ставови од различни луѓе, нема врска. И со оваа работа не може дуел да се прави, не е ова политички дебата. Кога има, дебата се прави кога има некоја обштествена појава и така натаму политичка, кога има наука, може да се прави дебата само на луѓе кои нели се занимаваат само во таја тесна област. Ви благодарам. Благодарам на можноста за Вело Марковски, инфектолог професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип.